Во Кинотеката на Македонија од 3 до 7 декември ќе се одржи неделата на современ израелски филм под мотото „Меморијата е креација“. На програмата се четири играни филма и два документарни продуцирани во изминатите 4 години. Програмата в понеделник ја отвара играниот филм „Врвки“ од 2018 година на режисерот Јаков Голдвасер. Следат „Нула мотивација“ од 2014 година на Талија Лави, „Спасувајќи го Нета“ на Нир Бергман од 2016 и „Слаткарот“ на режисерот Офир Рал Грејзер од 2017 година, израелско-германска продукција. Неделата на современ израелски филм завршува в петок со прикажување на документарците „На мапата“ на Дани Менкин, израелско-американска копродукција од 2016 година, и „Сирискиот пациент“ од 2017 година во режија на Рахејли Шварц. Во годината кога државата Израел слави 70 години од постоењето, во нејзината кинематографија неслучајно се потпира на меморијата. Безбројните наслаги на колективното несвесно низ историјата и митовите на еврејскиот народ и личниот поглед на креаторот како ангажман се потребните состојки на оној амалгам што го посакува секоја култура, наведува филмскиот критичар Стојан Синадинов, поврзано со неделата на израелски филм под мотото „Меморијата е креација“.